Нетипично февруарско утро, ведро и сончево, идеално за прошетка во природа. На кањонот Матка, во близината на Скопје имаше посетители, туристи кои се восхитуваа на природата и бараа совршен агол за фотографирање. Но еве што забележа нашата камера. Откога ќе излезете од тунелот по браната Матка, наместо да ве пречека прекрасниот поглед кон карпите на кањонот, прво што се забележува е метална платформа со дрвени даски и придружна дрвена кукичка. Денеска, никој овдека не изведуваше градежни работи. Но на другите постари дрвени кукерки со скали кои вода до езерото се поставени рекламни ознаки Boat Trip Kenan за разгледување на езерото со чамци. Лицето кое ни се јави на телефонскиот број оставен онлайн, вели дека просторот се уредува за кафуле, што треба да биде завршено на лето. Откако го прашавме дали за платформата има дозвола, не одговори конкретно. Дали новоизградениот објект е на истата фирма и кој го издал одобрението за градба. Boat Trip Kenan се споменува во еден онлайн водич за кањонот Матка како понов оператор со чамци на езерото. За разлика од другата фирма која нуди разгледување на езерото и посета на пештерата Врело и која е регистрирана и во УЈП и во Централниот регистар со дејност внатрешен патнички воден транспорт, за Boat Trip Kenan нема такви податоци. Геодиверзитетот, богатството и разновидноста на компонентите на биодиверзитетот била основната причина собранието на град Скопје во 1994 година да го прогласи кањонот Матка за споменик на природата. Основен законски пропис со кој се уредува заштитата на природата е Законот за заштита на природата. Во него е наведено: во спомениците на природата и во нивната непосредна близина не се дозволени активности кои ги загрозуваат нивните обележја и вредностите заради кои се прогласени за споменици на природата. Во студијата за револоризација на природните вредности на заштитеното подрачје споменик на природата Кањон Матка, изработена во 2010 година во рамки на проектот на UNDP за јакнење на еколошката, институционалната и финансиската одржливост на екосистемот на национални заштитени подрачја на Македонија, наведени се 39 страни кои имаат различни надлежности и извршуваат различни активности на овој простор. Како орган кој управува со кањонот, одговор побаравме од град Скопје. Градоначалникот Петре Шилегов вели дека градежната инспекција е во надлежност на Обштината Сарај, на чија територија се наоѓа Матка. Но и покрај тоа, главниот градски инспектор излегол на терен, вели Шилегов, и констатирал дека ниту било поднесено барање, ниту градот дал некаква дозвола за поставување на метална конструкција. Дале насоки надлежниот инспекторат во Сарај да постапи како со секоја дивоградба, да ја урне. Ние немаме, нити за жал можеме да наредиме на Обштината, така се поставени во градот работите. Аномалијата ја констатираме, затоа издаваме и записник и соодветна друга документација, доставуваме до Обштината. Понатамошното постапување е на обштинско ниво. Јас по основ на субјективното влијание кое што можам да го имам до градоначалникот на Обштина Сарај, разговарам за истиот проблем, очекувам дека Обштина Сарај ќе ги почитува законските мерки и дека ќе превземе соодветни активности. Дека единствено надлежна да постапи во овој случај Обштина Сарај, добивме одговор од Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам. Вршењето на инспекциски надзор, согласно Законот за градење за монтажно-демонтажни објекти, е во надлежност на овластениот градежен инспектор при Обштината, стои во одговорот на инспекторатот. Инспекторот за води и природа при Државниот инспекторат за животна средина пак најави дека ќе изврши контрола на кањонот, но потенцира дека тој не е надлежен да утврдува дали објектот кој се гради има дозвола. Извори од Обштина Сарај брифираат дека се запознаени со случајот и дека бараат начин како оваа градба ќе се третира во урбанистичкиот проект кој се подготвува за овој дел. По неколку дневни обиди телефонски или преку електронската пошта да стапиме во контакт со надлежните лица од Обштина Сарај. Денеска дојдовме овдека директно за да побараме одговори на нашето прашање: кој гради во кањонот Матка? Одговор не добивме. Природните вредности на споменикот на природата Кањон Матка произлегуваат од големото богатство и диверзитетот на видовите. Жално е што државата досега не направи револоризација на ова подрачје со цел соодветно да го заштити од влијанието на човекот, смета Гордана Јанакиевска, поранешна председателка на спелеолошкото друштво Пеони, но цел свој живот посветена на Матка. Веројатно малце сме свесни дека е ова споменик на природа и потекнува од тропскиот период. Голем дел од растителниот и животинскиот свет е со потекло од тропски период и успеало да се прилагоди, да преживее ледено доба, да буквално од овдека се пласира по европскиот континент. Не знам колку успеале да
сите тие кои се задолжени за тоа пренесат на луѓето да бидат свесни зошто треба овој простор да се сочува. Поради тоа и секоја градба или се што е направено овдека би требало да има буквално сите можни дозволи со тоа што предноста ќе биде заштитата на овој природен дел. Во 2019 година градот од својот буџет има предвидено финансирање на неколку содржини на кањонот Матка. Санација на пешачки патеки, уредување на пештерата Убава и уредување на споменик на природата Кањон Матка, или вкупно 60.000 евра. И додека се чека соодветна реакција на надлежните, во меѓувреме, Министерството за животна средина, градот Скопје и UNDP подготвуваат закон за прогласување на Матка за споменик на природата со цел да се прецизираат строги правила за зачувување на природниот свет.